Во продолжение ќе зборуваме за потекнување на социјалното предприемништво. За тоа што представува истото, кои се фазите или пак можностите за да се потекне истото, колкави се можностите во нашата земја за развивање на еден ваков сектор кој што е доста значаен за целокупниот обществен развој како еден убав, здрав систем кој што би требало и понатаму да се негува и да функционира. Но оваа тема денеска во продолжение ќе зборуваме со Зурија Мемедова, председател на проектот Ептиса. Представничка. Представничка, добро, добро утро, добро дојдовте. Добро утро, фала ви што не примивте. И заедно со нас е Жарко Гиновски, председател на помош за хендикеп на и сиромашни. Ова е здружение од Прилеп, ако не се лажам. Така. Добро утро, добро дојдовте. Добро утро. Хајде за почеток, што е всушност социјалното предпријатие и колку социјални предпријатија има во државата? Социјалното предприемништво цели, накратко, значи цели кон социјалните влијанија. Првенствено, значи цели кон социјалното влијание, а во принцип е и минимизирање на профитот, односно со цел придонесување кон и инклузија и одржливост на најчесто здруженијата и предпријатијата кои што се бават со социјално предприемништво, максимизацијата на профитот го користат за социјалните влијанија, односно за инклузивност на ранливи групи, маргинализирани групи на граѓани, вработување на истите, некоја социјална мисија. Социјалните предпријатија имаат за цел социјална мисија. И во Македонија се проценува дека има 150 социјални предпријатија, меѓутоа немаме точно бројка на социјални предпријатија, баш поради тоа што и Законот за социјално предприемништво се уште не е изготвен. Во принцип во Македонија ќе се работи на истиот и се надеваме дека до година ќе имаме да. Иначе во рамки на проектот се работеше со Министерство за труд и социјална политика на развивање на дата на податоци за прибирање на колку социјални предпријатија постојат во Македонија. Најчесто сега оние невладини организации кои што се бават со економски дејности се препознаени како социјални предпријатија, меѓутоа заради законот нели немаат таков статус, неголи невладини организации кои што имаат економски активност. Господин Жарко, ме интересира, вие сте споменав председател на Здружение за помош на хендикепирани лица. На кој начин функционира вашето здружение? Колка ви се можностите за да бидете една сигурна алка во целокупниот нивни синџир на функционирање и успевате ли да дојдете малку поблиску до нив? Па можам да кажам дека нашата организација помош за хендикепирани и сиромашни од Прилеп е основана уште од 1999 година. И ние за време, значи, уште на Косовската криза кога беше, па се до ден денешен, значи, ние едноставно живеевме од проекти. Ние немавме можности да на некој начин бидиме независни со финансиско самоодржување. И тоа... Вие од 99-то, значи, од Кумановскиот договор? Да, така некако. Значи, од таа година до сега ние живеевме од проекти, имаме Ромски образовен центар во Прилеп, и ние, за да бидиме финансиски одржливи, ние се фативме во коштец да понудиме продукти, односно на некој начин го искористивме нашето искуство заедно со родителите од децата, бидејќи тие многу работат со дрво. И на некој начин се зафативме со тоа дека во Прилеп и околината има многу отпадно дрво. И тоа отпадно дрво, за да се исчистат шумите, да се заштитат подземните води, ние на некој начин го земаме тоа отпадно дрво и од тоа отпадно дрво правиме пилевина и дрвени пелети.
Со тоа што е многу подобро да се греат луѓето на такво нешто да. Отколку да загадуваат воздух, да. Па и во Прилеп така загадени, секаде да. Не издржава. И мислам дека пелетите се иднина во Македонија, бидејќи ако се тие иднина во една Шведска, во една Австрија, Германија, каде што луѓето можат да се греат на плин, тие го откажуваат плинот како фосилно гориво и се префрлаат значи на пелети. Ние во овај момент мислиме дека го имаме правиот правец да бидеме независни, односно нашиот профит да го реинвестираме во тој ромски образовен центар. Така да даваме еден пример и на останатите, да ги поттикнеме невладени организации да изнајдат начин или да продаваат сервиси или услуги, или да продаваат производи. Друг начин нема за финансиска самоодржливост. Споминавте надвор од разговорот, уште кога се слушнавме по телефон, дека проектот е поддржан од Европската Унија, што е исто така многу важно. И секако станува збор за подготвување на закон, нели, за овие социјални предприемништва. До каде е законот? Постои ли некаква опција да тоа брзо се случи? Постои ли опција да брзо се спроведе сето тоа? Проектот потикнување на социјалното предприемништво е во имплементација на ЕПТИСА во соработка со Министерството за труд и социјална политика, финансиран од Европската Унија. Во рамки на проектот ние нудевме прилагодлива поддршка на 12 социјални предпријатија. Е сега во исто така, значи имавме и активност каде што имавме работна група за подготовка на препораки за законот за социјално предприемништво, бидејќи имплементиран во соработка со Министерство за труд и социјална политика, беа вклучени представници од истото министерство, од Министерство за финансии, од Министерство за економија, исто така беа членови од централен регистар, од невладени организации, експерти меѓународни и интерни експерти од Македонија. Подготвени се препораки за законот за социјално предприемништво, каде што всушност се опфатени и дефинирањето на самото социјално предпријатие, значи кои дали ќе постои национално тело за дефинирање на социјални предпријатија, како ќе се финансираат социјалните предпријатија. Тие препораки ќе бидат денеска и дискутирани, презентирани на националната конференција од самиот проект потикнување на социјално предприемништво, кој што всушност ќе почне во 9:30 во хотел Континентал. Значи од овде летате натам. Да, добро. Така и ќе трае цел ден. Значи ќе има представници од локални заедници. Законот е во завршна фаза во моментот. Министерство за труд и социјална политика покажа една позитивна страна со самото тоа што во оперативниот план за активни мерки за вработување во септември 2017 ревидираниот дел се вклучени социјалните предпријатија како можност да користат средства за активни мерки. Значи, една позитивна, ете да речеме, работа од проектот кој што е произлезена. А законот, бидејќи знаете, има подолг процес, надеваме дека негде во почетокот на 2018 ќе биде... Дека ќе може да се спроведува. Може да се спроведува, да. Да. И добро, пред да завршиме само, Жарко, како вие гледате или па како го дефинирате социјалното предприемништво во Македонија, се дава ли доволно можности, споменав, тоа е едно од клучните сегменти или клучна алка во обществениот систем, како вие го дефинирате? Јас го дефинирам дека социјалното предприемништво не треба во прв процес да биде максимализирање на профитот. Значи, треба реинвестиција. И главната смисла на социјалното предприемништво е маргинализираните и хендикепираните луѓе да работат, да се вклучат во обществото и со својата контрибуција кон обществото да го обезбедат своето живеење, односно битисување. Значи, социјалното предприемништво, за разлика од обичното предприемништво, е овде што тоа значи се случува со социјална димензија. Социјалниот импакт кој што влијае врз заедницата е да луѓето се чувствуваат корисни за обществото.
ние не, нашата цел не е профитот. Значи, профитот е во втора фаза. Не велиме дека не треба да има профит, бидејќи како самото предпријатие не може да обстане, ако обстане, нема профит. Да. Апсолутно. Меѓутоа, во прва фаза е да се опфатат тие групи кои што се маргинализирани. И би сакал да наведам дека вашата телевизија, особено со овие емисии за социјалното предприемништво, не треба застане тука, него јас мислам дека треба да одите малце подлабоко, односно да ги посетувате активните социјални предпријатија. Оние кои што работат и што им е нив потребно за тоа да види не само донаторите, него и други луѓе кои што се заинтересирани за социјалното предприемништво, било да се бизнисмени или фирми, да помогнат да тоа заживе. Бидејќи овај сега поттикнување на социјалното предприемништво, проектот не завршува. Тоа е како едноставно журнал на филм кој што треба да почни, односно социјалното предприемништво сега почнува во Македонија. И ако не се вклучени медиумите да се анимира целата јавност, да се поттикнат младите, тоа мислам прво да се разбере, да, нели сами поим, да, што представува тоа, зошто, да, зошто воопшто би постоело во Македонија како такво и слично. Ние како емисија даваме значен придонес во рамките на овој сектор, а следниот пат очекувате не во Прилеп, може? Нема проблем, ја покануваме да дојдите и да соработуваме. Убава конференција денеска, рековте дека ја имате, убава и успешна. Се надевам дека тоа ќе допре до една поголема маса на луѓе каде што ќе разберат и ќе сватат зашто конкретно станува спор. Се надевам дека ќе придонесеме за поголема подигнување на свеста на граѓаните за постоењето, потребата од постоење на социјални предпријатија во Република Македонија и ќе имаме се повеќе заинтересирани. Да. Така. Заедно, здружени, може многу повеќе. Ви благодариме. Така, се ви благодариме и на вас.